Здраво, здраво! Брко се враќа на мали и на још помали екрани. Најверојатно се сеќате дека претходни две емисии се бавевмо со неостварени предизборни обеќања, а сега, пошто идев избори, ќе се бавимо само со предизборни обеќања, кои најверојатно многу брзо ќе бидев неостварени. Сега ви кажую и немој после да биде не сам ви кажаја. А ќе биде не сам ви кажаја. А што ќе слушнете у нареден период? Порано некако сви повише го обеќа Европску унија, знаменце од Европску унија, ѕвездице од Европску унија, отворени границе, отворену трговија. У задњо време нешто све помалку. Од све тоа што обеќа, добисмо само отворену трговија. На црно. Со Косово. Најверојатно ќе чуете обеќање дека ќе се направи автопут Кичево-Охрид. И тој у два правца, ако бидете добри. Ќе чуете најверојатно дека ќе се направи пруга Бугарија-Македонија, Македонија-Бугарија, сега у време кад и немамо возови. А и да имамо возови, немамо пасоши. Така да можеме да путуваме само до Паланку. Си купиме поломно авто. Све у свему ќе се обеќа бољи живот, среќни луѓе, породично благо, а фактичко стање е боле бити пијан него жив, или село гори, а баба се чешља, или времето си тече, само на нам ни се куси, или ситиот на гладен не му верува. У нормални земји, народ си бира политичари што ќе га заступав негов интерес, доку да нас, политичари си бирав народ што ќе рмба за њини интереси. Најголем доказ за тоа е здравствен систем. Има ли поголем јавен интерес од здравствен систем? Нема. Каков е здравствен систем куде нас? Нема га. Кој систем? Каков? Нема. У предизборен дух, очекујте дека на сцену се враќа позната флоскула, нов клинички центар. Официјално она се појавја још пред 14 години, мада некои викав дека го имало и порано. Обеќано е у многу влади и комбинации, а зашто не е биднало до сега? Е, тој би ги прашаја ја овие што ќе дојдев сега да ме убедуев да гласам за нив. Бујар Османи, па Никола Тодоров, па Арбен Таравари, Венко Филипче и Беким Сали од позиција на министер за здравство имав обеќано дека нов клинички центар ќе има. А ако поделиме све овој по партие, СДСМ до сега га има обеќано два пута клинички центар, а ВМРО-ДПМНЕ га има обеќано четири пута. Значи, до сега би требало да имамо шест клинички центри. А што е овој? А, овој од пред неколку дена. Значи, пиши ВМРО-ДПМНЕ га е обеќало пет пута клинички центар. Кажа ви дека ќе почнев да ви ги обеќав работи, па. Стварно не ми е јасно зашто још не е готов клинички центар. Има тендер, има бетон, има железо, има партиски запослувања, просто све што ги треба на партија на власт. А можда и вести слични на овој покажував дека наши политичари едноставно си ископав дупку без дно, а после тој си обезбеди средства да си го пунив цел мандат. Можда тие што треба да ги направив не се лечив у постоечки комплекс клинике, куде не можеш ни да дојдеш до нима, па кад ќе дојдеш не можеш да се паркираш, хаос е невиден. Не знам, знаете ли, таму обично идев луѓе кои имав муку, болест и додатни глупости не су ги потребни да им зимав енергија која им е и онакој на минимум. И веќе кад се некако избориш да стигнеш до клинику, таму најчесто те чека хаос. Пун ходник болни луѓе, нервозни сестре и све тоа е предизвикано од генијалност на мој термин. Куде матично си среќен што си га некако добија термин. Па частиш целу кафану. А на специјалистот дознаваш дека нешто е грешка со него и најверојатно треба да дојдеш јутре после 2. Систем кој требаше да уведе ред, а направи целосен неред, никој не га спомнува како проблем и не нудив решење. А можеме да приметиме дека још у 2013 година не е функционираа како што треба, па после 11 години никој не се малтретира да го поправи очигледну грешку. Можда зашто треба да се земе још некој тендер за поправку на систем. И тама некако се избориш со термин, прегледаш се, идеш у лабораторију и нема реагенци. Дојди од понеделник, ќе видимо, ќе се снајдемо некако. Не дај Боже да треба да те оперирав. Плус потраги по доктори, претраги, заебанција, дозвола од анестезиолога. Док дојдеш на ред, пола од документи више не ти важив. И ајде, јово на ново. Викав, имало некоја брза поступка за тој. Више и тарифа била утврдена. Само сам чуја. И кад ги поправиш документи, вратиш се назад у клинику. Кажев ти коју терапија треба да пиеш, ама терапија го нема. Ако имаш баш среќу, може да го има. У Врање. А ако не, Бугарија или Грчка. И чак и да го направиш тој целу организација, да извадиш пасош и личну карту, многу често цена на лекови е околу 3-4 евра, освен, нели, у ситуација каде што лекови се стварно скупи. Овие лекови што ги земаме од други земји се 3-4 евра. Значи, не е све у паре работа, нешто е и у тикву. И ти, уствари, кад истераш све ово што може да те снајде у ову институција за коју свак од нас оддели свак месец малце од плату за да се они тамо заебавав, сватиш дека тебе више не ти е ништо, уствари. Чим овој свет ти пројдеш на ноге, па ти уопште не си ни бие болен, можда ти е само досадно па малтретираш ги овие луѓе у бело кои тако чекав бугарски пасоши за да работив у Германија. А капак на све овој е случај онкологија. Сви ми смо имале некога кој го ја загубија најбитну битка у живот, док некој си ја правија шемичко. Оддел, кој треба да го сачува наду да не умре прва, потврли највише и докажа дека овдека стварно нема нада више. Отиде си. У Косово. И док се чудимо на германски фармери и француски радници што само штрајкуев, ми од домче лагано си посматрамо што ни се дешава. Без бунт, без да дигнемо глас против овој распад кој ни се дешава пред очи, без покушај да го зауставиме овој аждају што се ствара пред нас, како да не смо свесни дека она е огромна претња која еден ден ќе не изеде нас и наши најблиски. Така да, пазите за кога гласате и знајте дека сами смо криви за све што ни се дешава. За све. А на наши прашања до надлежни институции до овој момент одговор не е дошеа. А и да дојде, најверојатно ќе биде. Ќе биде. Политика е гадна, од народ прави се будала. Јури мислив дека гласав, а они изгласале све, сами бре, сите само ќутив. Никој не ги се ни љути. Македонче ќути, трпи, тоа е решение на све. Не веруј на себе, веруј ми само на мене. При крај смо с реформе, ќе си биде све. Гласајте док ги чекамо реформе. Бугарски пасоши ќе дојдев, сите негде ќе си појдев. Отиде сва си век си, освен ми, па што и ако тоне, барем Титаник и тоа е. Оќе староста наси, зашто место немаше у чанци, бе? А у воду ние и боле, нека тера вони горе. Кое што е, тоа е туе, а што е тамо, тамо е, далеко е. Не веруј на себе, веруј ми само на мене. При крај смо с реформе, ќе си биде све. Гласајте, сите само ќутив, никој не ги се ни љути. Македонче ќути, трпи, тоа е решение на све. Ма како не? А у воду ние и боле, нека тера вони горе. Кое што е, тоа е туе, а што е тамо, тамо е, далеко е. Не веруј на себе, веруј ми само на мене. При крај смо с реформе, ќе си биде све. Гласајте! Ме, ме, ме.